потешки за разлика од сега, бидејќи прозорците не се отвараат, беше грејењето на дрва, а од секаде на прозорците имаше пробе, дуваше, вратите беа исто така разнишани, бидејќи е доста старо училиштето, додека сега и сами можете, нели, може да се види дека од никаде не дува. Секако доби нов лик, уште од надвор, самиот изглед некако на вистина.